Во Туристичко Берово се бара место повеќе за претстојниот христијански празник Велигден. Од општината потврдија дека се пополнети сите сместувачки капацитети, а истото го истакнуваат и туристичките работници, кои бараат алтернатива за дополнителни легла за да можат да одговорат на напливот на гости за продолжениот викенд. Берово е една од најатрактивните дестинации за овие празници, значи вообичаено секоја година за првомајските и за велигденските празници Берово традиционално е полно, сите капацитети се полнат многу порано и оваа година е исто така и го имаме овој случај, значи имаме најавено на голем број на посетители. 15 дена пред почнувањето на празниците сме полни, капацитетот е исполнет 100%. И имаме побарувања, значи, негде околу 30 до 40% да имаме зголемување на капацитетот, би ги пополниле исто така, да интересот е голем. Чистиот воздух, недопрената природа и прошетките по бачилата, заедно со празничната програма која ја подготвува општината, се само дел од причините зошто туристите во Берово се најбројни за Велигден. Им нудиме прошетка по живописните предели на Малешевијата, им нудиме ручек на бачило, им нудиме така исто и присуство на традиционалната средба која се случува во центарот на градот. Комплетниот аранжман го имаат они на дланка. Организираме еден многу убав настан. Тоа е настанот за самиот ден Велигден, каде што освен на културно-уметничката програма имаме и натпревар во кршење на јајца, значи избор на качор, традиционално ние така го викаме. Инаку, статистиката на туристичките работници годинава вели дека најголем дел од гостите кои ќе ги поминат велигденските празници во Берово, а кои изнесуваат околу 90%, се гости од Македонија, додека останатите 10% се бугарски државјани и гости од останатите држави.